Историски највисоки откупни цени за грозјето ќе добијат лозарите оваа година, но секогаш може повеќе за производителите, изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Можам да кажам дека навистина лозарите и луѓето кои што се занимаваат со оваа работа се задоволни од ова што можам да го добијам како информација од терен. Секако може секогаш подобро, но откупната цена за вранецот, откупната цена за смедеревката, 19, 20 денари, 22, 23 денари, е цена која што е навистина рекордна, историска, 25% повисока од минатогодишната. Во екот на откупниот период, Мицкоски ги повика винариите, доколку можат откупната цена на грозјето да ја зголемат. Јас би ги охрабрил винарските визби и производителите на вино, кои што го откупуваат грозјето, уште повеќе да, ако може, ако дозволуваат нивните бизнис планови, да ја зголемат цената, бидејќи, знаете, вообичаен род е некаде меѓу 100 до 120 милиони килограми, оваа година поради временските предизвици е негде околу 65 до 70 милиони килограми. Секако нема доволно род на пазарот, така што ги охрабрувам уште повеќе да ги стимулираме земјоделците, лозарите да се вратат на нивите и повторно да, би рекол, ги возобновиме лозовите насади, повторно да можеме да произведуваме 100 до 120 милиони килограми во текот на годината.